Пожарот кај селото Костиндол во најголем дел е локализиран, а постепено се става под контрола. Градоначалникот Илиев, кој на последната седница на Општинскиот кризен штаб презеде обврска да ги координира активностите, информираше дека на терен се припадници на армијата, пожарникари, вработени во јавното предпријатие Национални шуми и местно население. Тие се ангажирани да го спречат проширувањето на огнот во правец на селото Цера. Силниот ветар, непристапниот терен и сувата вегетација го отежнуваат гаснењето, во кое веќе на два пати беа ангажирани и армиските хеликоптери. Командирот на територијалната противпожарна единица јасна задача доби од моја страна дека тој ќе ја координира и ќе ја води целокупната акција за конечна ликвидација на пожарот во околу манастирот во Костиндол. Веќе екипите се таму, повикавме на помош и сите оние кои јавни предпријатија кои имаат теренски возила, кои ни ги ставија на располагање и сите се упатени во тој дел. Веќе најголем дел од луѓето се пристигнати. 2 часа после нивното пристигнување веќе имам информација која сакам да ја споделам и со вас, со медиумите, а преку вас и со целокупната јавност дека пожарот е под целосна контрола. Во моментот пратив би ново засилување со луѓе кои што пешки, бидејќи се работи за непристапен предел и дека очекувам луѓето дел по дел ќе го чешлат секој можно чворче кое може да предизвика ширење на пожарот и во текот на денот, во попладневните часови, очекувам повик и информација која ќе ја споделам со сите дека пожарот ќе биде целосно ликвидиран. На итниот состанок на Општинскиот кризен штаб беа донесени одлуки за зајакната координација на лицата кои учествуваат во гаснењето, како и да се забрани движење на граѓани во шумскиот појас, освен на оние кои имаат имот на подрачјето што е зафатено од пожарот. Почна поднесувањето пријави од граѓаните чиј имот претрпе оштетување од неодамнешниот пожар во населбата Драчевик. Комисијата за проценка на штетите е веќе формирана и е на терен, а поднесувањето на пријавите може да се направи и електронски преку веб страницата на Општина Кочани. Надлежните служби од Општинската администрација информираат дека граѓаните кои имаат материјална штета од пожарот можат да поднесат пријава на проценка на штета во рок од 14 дена. Барањето, односно пријавата за штета, може да се подигне од едношалтерската канцеларија во општината или пак да се симне од веб страницата на Општина Кочани. Кон пријавата, во прилог треба да се приложи копија од лична карта, копија од трансакцијска сметка и фотографии од опожареното место, доколку граѓаните располагаат со нив. Со одлуката на Советот за зголемување на фондот од општинскиот буџет за обештетување, има можности брзо да се реагира, оценува градоначалникот Илиев. Јас сега не можам да зборувам за паушални износи. Затоа е формирана комисијата која треба да направи реални проценки, да направат елаборати кои ќе ни дадат податоци за какви штети зборуваме. Да, ние издвоивме првично 2 милиона за да имаме флексибилност да можеме брзо да реагираме. Дали тие ќе бидат доволни, како што реков, ќе кажат елаборатите. Во колку не се доволни, ние како локална самоуправа сме спремни да издвоиме уште средства од буџетот на општината, да го ставиме на располагање да луѓето, граѓаните бидат обештетени. Во колку излезат проценки кои се надвор од можноста за обештетување од страна на локалната самоуправа, секако дека сме спремни понатаму да побараме помош и од централната власт. За сега се уште нема сознанија колкава е висината на штетата што ја направи пожарот, ниту пак бројот на оштетени објекти и друг имот на граѓаните. Евидентно е дека огнената стихија се закануваше да предизвика катастрофа, но со пожртвуваната акција на граѓаните таа беше спречена. Општина Кочани ги продолжува активностите за реконструкција на коловозот од булеварот Тодосија Паунов, кој влегува во завршна фаза. Заради безбедно изведување на реконструкцијата, општината упати известување до граѓаните дека поради градежните работи левиот коловоз од булеварот на потегот од кружниот тек кај автобуската станица до кружниот тек кај полициската станица во текот на следните денови ќе биде затворен за сообраќај. Сообраќајот ќе се одвива по десниот коловоз во двата правца. Од општината ги повикуваат учесниците во сообраќајот да ги почитуваат овие измени и поставената сообраќајна сигнализација. Возачите треба да бидат стрпливи, со зголемено внимание кон пешаците и при паркирањето на своите возила.
Членовите на граѓанското Сдружение за здрав живот во Кочани реагираат против смената од функцијата на директорката на Државниот инспекторат за животна средина Ана Петровска. Тие оценуваат дека се работи за лице кое добро ја вршело својата работа во надлежностите што и се поставени и неразбирливо е зошто се прави ваквата постапка. Па реагираме затоа што имаме причина, затоа што кога бевме во најтешки моменти во нашата борба за чист воздух во Кочани, таа секогаш излаваше во пресред и имаме морална одговорност тоа да го кажеме, да го знаат и граѓаните како на Кочани, така и на Македонија. Ние секогаш ќе поддржиме луѓе што ја работат својата работа без разлика на политички партии ни било какви други определби. Така да ние не се мешаме во нивните кадровски политики, нити не интересира, но само не интересира ефективноста на кадрите кои ќе бидат засегнати со областта која ние покриваме, а тоа е чистиот воздух, заштита на животната средина и се друго што нашиот одбор за здрав живот го покрива. Тоа е единствената причина и мислам дека имаме одговорност да го кажеме јавно. Јавноста за тоа и служи, да коригира, да збори и да укажува со свое мислење за корекција на било кои, да кажам, добри или лоши одлуки кои ги донесуваат други луѓе. Од Сдруженијето за здрав живот во Кочани сметаат дека Петровска направила повеќе активности во делокругот на работење со кои помогнала во зачувувањето на животната средина во Кочани. Најмногу беше во запирањето на воздушното загадување на загадувачите во Кочани, да не ги именувам поединечно сите фабрики кои беа загадувачи, но од тогаш до сега имаме голем помак во да кажам во чистината на воздухот кој сега го конзумираме. Се уште има многу за корекција, се уште има многу жалби, но беше тргнато во една насока и се надевам дека така и ќе продолжи, дали е тоа со Ана Петровска или без неа, дека ќе продолжи во тој смер и ние нема да се откажеме да дојдеме до финалната цела, тоа е Кочани да живее здраво. Петровска началната позиција во Инспекторатот за животна средина беше поставена во 2020 година по предлог од партијата ДОМ, која е коалиционен партнер во власта. Неофицијално нејзината промена од функцијата е поради внатрепартиски недоразбирања, зашто предлогот дошол од претседателката на ДОМ Маја Морачанин. Интегра, Македонска конзервативна партија, во писмен допис до јавноста реагира поради тоа што националниот систем за управување со кризи се покажува неспособен за брза, ефикасна и успешна реакција во услови на вонредни ситуации со масовни пожари. Недомакинското работење, јавашлукот на властите, негрижа за потребите на населението, високото ниво на корупција и во сферите на менаџирање со кризи се нашата сурова реалност веќе 30 години и во времето на СДС и во времето на ДПНЕ. Таквиот модел на криминогеност го гледаме и денес. Кочани бара помош, а само 3 противпожарни возила се на терен. Граѓаните сами се борат против огнената стихија која зафати и куки од градот. 9 луѓе вдишале чад и се наоѓаат во болница на кислородна терапија. Воздухопловните канадери, наречени Air Tractor, имаат капацитет да наполнат повеќе од 3 тони вода. Канадерите кои треба од небо да помагаат во гаснењето на пожарите веќе втора година не се во функција. Чекаат тендер бидејќи нема кој да ги сервисира. Додека се чека тендерската постапка, овие корисни летала онаму каде што има оган ги заменуваат хеликоптери на АРМ. Пилотите, техничарите на канадерите на европско ниво важат за едни од најдобрите во својата струка. Предлог решение. Дирекцијата за заштита и спасување и Центарот за управување со кризи, згора на тоа и Национален координатор за справување со кризи се покажаа целосно нефункционални институции. Станаа легло на партиски вдомувања, превработени со паралелни истоветни надлежности. Стануваат се поголем проблем во системот отколку решение. Системски исчекор е нужен, веднаш, неодложно. Брзо, потезно, мора авионите канадери да се одземат од Дирекцијата за заштита и спасување и да се префрлат во Министерството за внатрешни работи, комплетно со секадарот. МВР има капацитет да развие интерен систем за одржување на воздухопловите и да се на располагање 24/7. Да се формира резервен состав на пожарникари и волонтери кои ќе бидат обучени, ќе имаат лична опрема и ќе имаат соодветна мобилна апликација преку која координативните тела ќе можат да гледаат каде точно се наоѓаат на терен при гаснење на пожар. Потребно е за ефикасна координација да се воведат и дронови опремени со софтвер за во реално време да се гледа каде гори, каде има пожарникари и волонтери. Стои во писмената реакција на Интегра, Македонска конзервативна партија. Писмен допис до јавноста во врска со пожарите во регионот упати и Општинската организација на СДСМ од Кочани. Во неа се вели дека Општина Кочани уште еднаш покажа и докажа дека е општина во која солидарноста и сплотеноста се нејзините најсилни двигатели.
Се соочивме и успешно се справивме со предизвик од големи размери, предизвик кој на тест ги стави сите капацитети и ресурси со кои располагаме. Благодарение на противпожарните единици, припадниците на армијата и Министерството за внатрешни работи и сите останати надлежни институции кои беа вклучени во справувањето со огнената стихија, благодарение на граѓаните и општините кои несебично се вклучија и помагаа, благодарение на нашите соседи и сојузници успеавме да го победиме најлошото. Последиците се неминовни и затоа Советот на општина Кочани одржа воредна седница на која со едногласна одлука издвои 2 милиона денари како почетна помош на граѓаните чии објекти и друг имот се оштетени од пожарот. Она што опозицијата сака да го наметне како проблем е нереално, а решението безидејно. Пожарите не се предмет за политички припукување и не смеат очајнички да се користат за собирање политички поени. Нашата општина е општина за сите граѓани и нивната безбедност и сигурност секогаш е на прво место, се вели во писмениот допис од општинската организација на СДСМ Кочани.